По вчерашниот прилог на М-Нет телевизија, Агенцијата за храна и ветеринарство излегоа со реакција дека категорично ја отфрлаат изјавата на претседателот на Сојузот на одгледувачи на овци, модерен овчар, Насер Џемаили, дадена во село Соколарци во општина Чешиново Облешево, во која истакнува дека од отворената јама за нештетно отстранување на трупови од ефтаназирани овци и кози, кучиња разнесувале трупови од огинати ефтаназирани животни. Во писмено соопштение од агенцијата истакнува дека: Како институција одговорно тврдиме дека јамата во чија близина вчера за телевизија М-Нет од Штип беше дадена изјавата, ниту во еден случај, не па 20 дена, не била оставена отворена по нештетното отстранување или затрупување на угинати или ефтаназирани животни во рамки на активностите кои ги презема Агенцијата за храна и ветеринарство за справување со болеста сипаници кај овци и кози. Напротив, секоја јама од ваков тип, вклучително и оваа во близина на село Соколарци, се затрупуваат веднаш по ставањето на лешевите во нив без исклучок. Истиот ден се врши нивна дезинфекција и дезинфицирање на опремата и механизацијата која била користење во активностите за нештетно затрупување на угинатите или ефтаназираните овци и кози. Лешеви од угинати овци и кози на кои алудира Џемаили во изјавата, може и потекнуваат исклучиво од несовесни сточари кои не ги пријавуваат угинатите животни, односно истите ги оставаат на местата каде угинале, претставувајќи сериозна опасност за ширење на болеста сипаници кај овци и кози. Поради ова, Агенцијата за храна и ветеринарство апелира до сточарите, доколку има појава на клинички знаци кои укажуваат на сомнеж на болеста сипаници кај овци и кози, за тоа веднаш да го информираат надлежното ветеринарно друштво или официјален ветеринар на Агенцијата за храна и ветеринарство. Стои во реакцијата од Агенцијата за храна и ветеринарство.